Почитувани граѓани, незаконски и недозволиво е насилно да се носат детални урбанистички планови на штета на граѓаните во време кога градоначалниците и советите вршат само техничка функција. Посебно нагласуваме дека во услови на техничко функционирање на општините, советниците и градоначалниците не смеат да распишуваат тендери. Примерот во општина Аеродром, каде градоначалникот Ивица Коневски и советниците на ВМРО ДПМН за тендер интереси без согласност на граѓаните, по итна постапка изменија детален урбанистички план, е класичен доказ за работење спротивно на законот. Согласно законот за локална самоуправа, мандатот на сите членови на советите на општините и на сите градоначалници е 4 години и тој е веќе истечен. Советите и градоначалниците во периодот што следи своите надлежности мора да ги извршуваат исклучиво технички со цел да се даваат услугите кои им се потребни на граѓаните. Советниците и градоначалниците исто така не смеат да ги задолжуваат општините, односно граѓаните, и не смеат да почнуваат инфраструктурни објекти за да се додворуваат на граѓаните во пресред на локалните избори. Укажуваме дека ќе има одговорност за сите последици од противзаконското и несовестно работење на градоначалниците и на советниците врз граѓаните. Предвидени се сериозни казни за сите лица кои вршат какви било активности без овластување во време на истечен мандат. Исто така, потенцираме дека е необходно веднаш да се одблокира работата на собранието за да се изберат новиот собраниски председател и новата влада и да се создадат услови да се закажат локални избори. Локалните избори требаше да се одржат најдоцна до 15 мај, но поради тоа што Никола Груевски и ВМРО ДПМН ја блокираат работата на парламентот, изборите нема услови да се одржат во предвидениот законски рок. После тој рок, целосно прекинува мандатот на градоначалниците и советниците, со што тие губат секакво право на раководење со општините. Општините ќе останат обезглавени, а последиците ќе паднат врз граѓаните кои не ќе може да ги реализираат своите потреби. Затоа ќе реализираме мнозинската волја на граѓаните според деловникот, уставот и законите и ќе има и нова влада и датум за нови локални избори. Како што граѓаните избраа промени на централно ниво, бидејќи сакаат совесни политичари кои ќе се грижат за нив, ќе има промени на локално ниво. Граѓаните во општините ќе добијат нови, одговорни совети и градоначалници кои ќе се посветат на квалитетот на живот на сите граѓани на целата територија на Република Македонија. Ви благодарам. Прашање? Од ЗЕЛС кажа дека мандатот на градоначалниците е до средината на мај. Така е, согласно изборниот законник, предвидено е изборите, локалните избори да се одржат во првата половина на мај. По тој период, значи, нема никакви областувани. Значи, градоначалниците и советите имаат можност да носат одлуки? Како што кажав, во периодот што следи, советниците и градоначалниците своите надлежности можат исклучиво технички да ги извршуваат.